Денеска се одбележува Светскиот ден на книгата. Почнувајќи од 1995 година, овој празник обединува стотици земји во светот и милионски жители, славејќи ја книгата и авторското право. Националната установа Библиотека Кочо Рацин од Тетово, по повод Светскиот ден на книгата, распиша литературен конкурс за поетски творби, наменет за ученици од основните училишта од Тетово и Тетовско. Но годинава, поради пандемијата, одзивот на конкурсот е намален. Секоја година нашата установа, Национална установа Библиотека Кочо Рацин, приредува литературен конкурс кој веќе ни е традиционално, значи со години наназад го приредуваме, ги повикуваме учениците од сите основни училишта во Тетово и Тетовско да аплицираат и да си ги достават своите поетски творби. За жал, ситуацијата во која се наоѓаме, значи ковидот и пандемијата, не дозволија оваа година да имаме толкав одзив како што вообичаено сме имале, но сепак децата творат, пишуваат и ги доставуваат своите творби. Тоа ни е еден дел од една манифестација со која ќе го одбележиме овој ден, овој голем празник. Ќе си формираме комисија, врз основа на изборот што ќе го направи комисија, ќе имаме прогласување на најдобрите поетски творби, со тоа што нема да имаме манифестација како што традиционално сме имале секоја година. Оваа година ќе биде тоа со повикување поединечно, претпоставувам, на наградените читатели. Ќе ви доставиме слики, резултати, ги објавиме и на нашата Facebook страна и на нашата веб страна, за да бидат достапни на сите. Инаку, во 1995 година, УНЕСКО одлучило да го официјализира 23 април како Светски ден на книгата, поради Каталонскиот фестивал во Шпанија, смртта на славниот шпански писател Мигел де Сервантес, но и смртта на најголемиот светски драматург Вилијам Шекспир, која се случила на овој датум.